Куманово денес живееше под маски. Централното градско подрачје беше преплавено од колоритни и оригинални маски изготвени од учесниците на годинашниот маскен бал Батко Ѓоргија 2016. Оваа година, значи, традиционално од градинките до најмалите деца, основните и средните училишта и нормално имаме апел до граѓаните кои што сакаат да учествуваат со своите маски. Оваа година и имаме традиционално секоја година по една до две маски од Струмичкиот карневал Тримири. Дефилето со маски на кое учествуваа учениците од шесте објекти од градинките, 16 основни и пет средни училишта од Куманово, 10 индивидуални и 45 групни маски, мина низ главните градски улици, пристигнувајќи на градскиот плоштад. Ние доаѓаме од Кочараци, ние сме маскирани во Under the Sea, имаме риби, октоподи, морски коњчиња, сирени, ракчиња и друго. Си ти? Маче. Тоа ти е омилен лик? Да. Костур. Роналдо. Војника. Фудбалер. Инспектор. Елза. И ти си Елза? Да. Се договаравте ли за да се маскирате исто? Не. А сега сте исти, добра. Кој лик си ти, што си ти? Јас сум госпоѓа. И што прават госпоѓите, дали знаеш? Па, да. Што прават? Седат, да, се сликаат. Ние сме сонце и дожд. А со оваа маска учествувавте и на Струмичкиот карневал. Како се представивте таму? Па, мислам дека добро. Ние сме гаврани од училиштето Киро Бурнас во селото Којнаре. Па, тоа беше доста интересно и досега немам видено искрено на овој маскен бал вакво нешто. Сонце и месечина. Како беше вашиот пласман во натпреварувачкиот дел на Струмичкиот карневал? Па, добивме втора награда. И годинава општината издвои околу 100.000 денари за организација на настанот кој имаше натпреварувачки карактер. Тричлена комисија составена од историчари на уметност и уметници ги оценуваше маските, пошто беа прогласени најдобрите, највпечатливите и најкреативните. Значи, имаме категорија во детски градинки или на малите, тоа се прво, второ и трето место, до прво, второ, трето место во категорија основни училишта и категорија средни училишта, доделуваме една као гран при награда. Дел од учесниците ја искористија маскарадата да упатат символични пораки за подобар и поубав свет. Сите сме сведоци на глобалното затоплување кое предизвика, нели, временско пореметување. Најмалку го има снешко и затоа ние сакаме што повеќе да го има снешко, за да ниту една зима не помине веќе без снешкото. Затоа да ја разбудиме еколошката свест и да ги вратиме годишните времиња на своето место. Веќе сме сведоци на многу случувања и настани кои ни се случија нам, пред се во Куманово и во секаде во светот, што ги имаме проблемите, па со оваа порака како гулаб и символ на мирот, сакаме да посакаме мир за сите.